Започна крпењето на ударните дупки на регионалниот пат од Кочани до Пониква. Механизацијата на кочанската секција на Македонија пат ќе биде на терен во четврток и петок, за да ги санира оштетувањата на коловозот. Со 20 тони топла асфалтна маса ќе се пополнат длабоките оштетувања. По 10 ќе бидат поставени во текот на двата дена. Ова се прави во пресрет на новата зимска туристичка сезона на Пониква, иако е само мал дел од планираните зафати на овој патен правец. Поопфатна санациона операција на регионалниот пат треба да биде комплетното поставување на нов асфалт на проблематичниот горен дел од делницата, токму од поранешниот мотел Шарена чешма до аеродромот. Станува збор за должина од околу 4 километри и ширина од 6 метри на коловозната лента, со 5 сантиметри надградба на постоечкиот асфалтен слој. Но за тоа се чека одобрението од Фондот за магистрални и регионални патишта, кој треба да обезбеди 1,5 милиони денари, колку што се потребни за активностите за реконструкција на патот. Барањето на кочанската секција на Македонија пат го поддржува и Советот на Источнопланскиот регион, како и општините Кочани и Пробиштип, кои работат на заеднички проекти за развој на Пониква.